Трошоците за живот во семејство со лице со попреченост се двојно поголеми. За таа цел, Сдруженијето Инклузива од Куманово заедно со Фондацијата Чекор по Чекор и Хендимак од Тетово во рамки на проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран, обезбедија стипендии за првачињата со попреченост. Можност да добијат средства во овој повик имаат 150 дечиња, кои во септември ќе се запишат во прво оделение. Дечињата, односно нивните родители, ќе добиваат средства во висина од 50 евра месечно. Од Сдруженијето Инклузива од Куманово информираат дека вакви стипендии веќе користат 322 дечиња. Се знае дека едно семејство кој има член со попреченост, има потреба од лекарства, има потреба од рехабилитација, има потреба од разни логопедски дефектолошки третмани, што ги плаќаат самостојно. Дел од тие средства ќе им послужат економски да зајакнат и да дадат поголема поддршка на своето дете да се вклучи во образовниот процес. Во рамки на овој проект било утврдено и дека личната асистенција е необходна и за децата со телесна попреченост и оштетен вид. Согласно Законот за социјална заштита, корисници на оваа услуга се лица на возраст од 18 до 65 години. Во ноември месец поднесовме иницијатива до Министерство за труд и социјална политика, која веднаш беше усвоена, за да ги следува децата што ќе тргнат на училиште, односно 6 годишна возраст. Се надеваме дека претениците ќе го усвојат предлогот и од септември овие дечиња ќе можат да имаат лични асистенти. Проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран го финансира Европската Унија.